Начав се весилни сезон, а саба души дома се ѓај. Пак мене превърка и сяк жети. Но та шо чекаеме, а мечме вси маска си си? Тану фајно су би дома гонни сме за грати кај за спивање. Све бе за спива, Дашчо. Ваня, спиваеме? Пака шо да не роби? Гите, спиваеме, Дашчо. Спиваеме. Заспивајме се, родино, дај на карантини, обочути спиваночку и в онлайн режими. Обочути спиваночку и в онлайн режими. И ова еш возмине, то неш сами умиде. Та знаеш шо, давай мало те поможеме, хлопци, а му береме бубен, та таку фајну веселинку. Јас ја ухажу во такаш, ќе целиш ја вода. Заводнуеме шо.